Штипскиот универзитет Гоце Делчев ќе биде уште поотворен за јавноста и кон бизнис секторот. Ова денеска го најави новиот ректор, професор доктор Дејан Мираковски, во финалето на неговиот прв работен ден како прв човек на најмладиот македонски државен универзитет. Верувам дека сега ќе имаме можност за многу поголема соработка со јавноста, многу поголема соработка со стопанството и со другите научно-истражувачки институции. Дел од причините поради кои тоа не беше остварено беа, за жал, и појавите како што беа пандемијата во минатите година-две. Наставно-истражувачкиот процес ќе се одвива без проблеми во рамките на дадените мерки за штедење на електричната енергија, дополни Мираковски. Ќе функционираат кампусите, у најголем дел кампусите имаат можност да се греат на нафта, така да тоа ќе функционира целосно тековно, а потрошувачката на електрична енергија веќе ја ограничивме, најголем дел од системите кои што трошат електрична енергија за ладење или за греење. Во рамките на своето 15-годишно постоење, универзитетот го менаџираа двајца ректори со по два реализирани мандати, и тоа професор доктор Саша Митрев и професор доктор Блажо Боев. Мираковски е трет ректор.